со представата Неме чекај на театарот Снег на трепките од Франција, утре во 19 часот и 30 минути во театарот за деца и младинци во Скопје, ќе започне третото издание на Интернационалниот детски фестивал Игор Маджиров. Покрај театарот за деца и младинци, изведби на представи ќе има и во драмскиот театар, театарот комедија и македонскиот народен театар. Тешко е да се прави фестивал под вакви услови, со малку финансиски услови и со ваква мала сцена, но навистина е желбата преголема. Режисерот Игор Ивковиќ истакна дека е време театарот за деца и младинци да добие нова сала. Ништо посуштествено и поважно нема ако не постои театар за деца и младинци овоков каков што е. Ние би сакале да сме да уште во еден малку поголем простор, затоа што ова привремено решение на колегите од пред 34 години, мислам дека е дојдено времето веќе да добиеме еден поголем простор. На фестивалот со своји представи ќе настапат театри од Србија, Словенија, Хрватска, Босна и Херцеговина, а ќе се одржуваат и работилници за креативно пишување. Билетите за сите представи чинат 150 денари, а фестивалот ќе трае до 5 октомври.